Добро вечер. Ви благодарам што сте со нас во Централните вести. Почнуваме со насловите. Филипчо обвинува за партизација на безбедносните служби и ја предупредил Силјановска за опасноста од нивното фузирање. Треба да реагира за некои работи кои што се во нејзини ингеренции. Првиот човек на СДСМ подготвен за средба и со Мицкоски. Во Брисел не се отворила целосно можноста за уставни измени со одложено дејство. Једноставно нема места за некакве такве билатерални уцјене. Благодарам, меѓутоа јас со такви луѓе и со луѓе кои што знаат само да саботираат и да блокираат, не би сакала никогаш повеќе да работи. Градоначалничката Данела Арсовска нема да учествува на следните локални избори. Скопје од ЕУ доби 6 еколошки автобуси. Историски настан на клиниката за гинекологија. Мајка роди здраво дете на 61 година. Низинот супруг е 65 годишен, само што отишол во пензија. Партизацијата на безбедносните служби мора да престане. Ова на Силјановска и го кажал председателот на СДСМ Венко Филипче на нивната денешна средба во Вилата Водно. Тие разговарале и за евроинтеграциите, а Филипче кажа дека СДСМ ќе поддржи кое било подобро решение со Бугарија и покрај тоа што не верува дека тоа може да се случи. Средбата ја следеше Ивана Стојановска. Опозицијската СДСМ е подготвена да даде подршка на секоја подобрена позиција, која власта ќе успее да ја обезбеди во насока на одблокирање на евроинтегративниот процес на земјава. Истакна лидерот на социјалдемократите Филипче по средбата со председателката Силјановска Давкова, која според него била конструктивна и поминала во пријатна и пријателска атмосфера. Посочи дека обид за уставни измени со одложено дејство имало и од претходната влада предводена од СДСМ, но дека предлогот бил одбиен од тогашната бугарска влада. Очекува како опозиција да бидат вклучени во понатамошните разговори во насока на одблокирање на евроинтеграциите. Што и да направи сегашната влада и ги подобри нашите позиции, ние тоа го подржуваме. Ако тој совет профункционира така да владата го информира за се што се случува, како се исполнуваат деловите од реформската агенда, од планот за раст, ние ќе имаме заедничка работа. Средбата со председателката Филипче ја иницирал поради загриженост од партизација на безбедносните служби во земјава. Како што истакна, ја предупредил Силјановска за ризикот од евентуално спојување на Агенцијата за национална безбедност и Агенцијата за разузнавање. Јас изразив загриженост и укажав дека сметам дека треба да реагира за некои работи кои што се во нејзини ингеренции, а тоа е пред се партизацијата која што се случува во делот безбедносните структури, укажав на ризикот што сметаме дека може да биде многу голем доколку настане фузија на двете безбедносни агенции, а се продолжи со ваква партизација, имајќи предвид дека сме имале едно такво лошо искуство у минатото, дека таква гломазна безбедносна партизирана институција може да се злоупотреби. Со кусо сообщение по средбата излегува и од председателскиот кабинет, од каде посочуваат дека Силјановска во разговорот со Филипче ги пренела нејзините ведувања за евроинтеграцијата и можните решенија за отпочнување на преговорите со ЕУ, а дека акцентот бил ставен и на безбедносните состојби во државата. Ова е прва средба меѓу председателката Силјановска и опозицијскиот лидер Филипче. Тој очекува ваквите средби да станат пракса во иднина и да се разговара за сите битни прашања. Освен со Силјановска, Филипче порача дека во секој момент е подготвени за средба со премиерот Мицкоски. По изборот на новата Европска комисија, Македонија да го искористи моментумот и шансата за деблокада на ЕУ интеграциите. Ова се пораките кои што доаѓаат од Европскиот парламент во однос на проширувањето на Унијата. Извори од Страсбур велат дека уставните измени со одложено дејство можат да бидат решение, но само со согласност на Софија. Канал 5 е во Страсбур. Јован Јорговски ги сумира пораките на тема македонски евроинтеграции.
Нема можности за промена на преговарачката рамка на Македонија доколку Бугарија не се согласи на тоа, велат извори од Европскиот парламент. Според нив, доколку Македонија спроведе устани измени со одложено дејство, најпрво за тоа треба да се согласи и Бугарија, односно Бугарија да се согласи на таквиот вид на толкување за уставните измени кои што се обврска од преговарачката рамка. Очекувањата тука во Европскиот парламент се Македонија да го искористи моментумот со изборот на новата Европска комисија, од која треба да биде изберена во текот на утрешниот ден, за да го деблокира македонскиот евроинтегративен пат. Тука велат дека свесни се за ситуацијата во која што се наоѓа земјата, но и за геополитичкиот контекст на континентот. На иста линија е и копредседателот на заедничкиот парламентарен комитет Европска унија Македонија Карло Креслер. Според него не треба да се има илузија дека има магично решение за односите меѓу Скопје и Софија, но вели дека Европската унија треба да помогне да се изнајде решение, кое тој вели дека го чекува да се најде со помош на диалог помеѓу двете страни. Даќемо све што можемо из наше позиције парламентарне дипломације да покушамо продубити разумјевање да данас у овим актуалним геополитичким околностима једноставно нема места за некакве такве билатерални уцјене и да морамо направити све што е могуће да Сјеверна Македонија направи онај стварни конкретни помак, али такође са друге стране да се унутар Европске уније схвати да питање проширења итекако има и једну геополитичку димензију. Али јасно е такође да разлике које постоје, немам илузија око тога да ћемо их успети надвладати са некаквим магичним решењем. Европска унија ту и према некаком искуству које смо имали до сада, па и кроз хрватско приступање Европској унији, може бити помагач, може бити медијатор, може бити фацилитатор таквог разговора, а јасно е да и са једном парламентарном димензијом можемо покушати у релаксацији таквих односа. По ракетина тука во Страсбур доаѓаат ден пред гласањето за избор на новата Европска комисија, тука во Европскиот парламент. За нас, за Македонија, секако важен е изборот на Марта Кос, која што треба да биде нова еврокомесарка за проширување, таа доаѓа на местото на Оливер Вархеј. Данил Арсовска нема да се кандидира за нов мандат. Ова го изјави на настанот за примопредавање на 6 еколошки автобуси за Скопје, донација од Европската унија. Таму беше и министерот за животна средина Меджити, кој кажа дека автобусите ќе придонесат за подобрување на јавниот превоз. Дејан Трајковски. Апсолутно не размислувам за нов мандат. Се зборовите со кои градоначалничката Данила Арсовска денеска откри и ги отфрли сите можности повторно да се кандидира за прв човек на Скопје на локалните избори до година. Причината за тоа, како што кажа, е поларизираната атмосфера која ја наметнуваат политичките елити во државава, кои според нејзе не заслужуваат соработка со луѓе кои сакаат да донесат позитивни промени. Јас кога се кандидирав како градоначалник, ја имав поддршката од страна на ВМРО-ДПМН, која што за жал не успеа да се надмине себе си, односно неговото раководство. Суетите се преголеми за да дозволите некому да работи без да му кажувате што и како да прави. И благодарам меѓутоа јас со такви луѓе и со луѓе кои што знаат само да саботираат и да блокираат, не би сакала никогаш повеќе да работи. Арсовскова го откри на представувањето на новите 6 CNG автобуси со кои се поднови ЈСП, а се донација од Европската унија. За сега истите не се знае на која линија ќе се обраќаат, а на улица граѓаните ќе можат да ги видат за околу 2 недели откако ќе завршат техничките процедури. Амбасадорот на ЕУ во земјава Рокас и министерот за животна средина Меджити кажаа пред се со ваков тип на автобуси целта е да се намали загадувањето. Ова активност која што денеска ја реализираме е дел од проект кој што е вреден 10 милиони евра. Исто така ќе помогне за намалување на загаденоста на воздухот тука. Тоа е навистина сериозен еколошки проблем кој што почнуваме да го почувствуваме веднаш со самиот почеток на грејната сезона. И овој проблем веќе го зима данокот со години врз здравјето на самите граѓани. Ова е само една од активностите што се предвидени со проектот Европска унија за чист воздух и со која директно делуваме на еден од детектираните извори на загадувањето. Со збогатување на возниот парк на јавното сообраќајно предпријатие Скопје ги подобруваме условите за користење на јавниот превоз од страна на граѓаните. Ова активност доаѓа во вистинско време.
Сепак, овие 6 автобуси се далеко од решение на моменталната состојба во Јасапа. Се уште се користат владините 250 тони гориво кои беа позајмени на предпријатието, а се доволни за 10 до 14 дена. Во меѓувреме распишана е јавна набавка по скратена постапка за директно преговарање со добавувач, но докаде е процедурата, градоначалничката не откри. Арсовска сепак посочи дека главниот проблем останува долгот од државата кон предпријатието за студентски стандард, кој во јануари ки изнесува 10 милиони евра, пари кои се потребни за сервисирање на автобусите, од кои повеќето се со дефекти паркирани во депоата. И како дополнување на ова, додека траеше презентацијата на новите еколошки автобуси, Скопје беше во групата 10 најзагадени градови на планетата. Односно, амбиенталниот воздух беше опасен по здравјето на граѓаните. Првиот вице-премиер Меджити на пресконференција објави дека владата ќе потроши 20 милиони евра за изградба на подземна гаража кај площадот Скендербек. Ќе работиме на тоа проектот да биде реализиран во најкраток можен рок и со највисок квалитет. Ќе обезбедиме транспарентност и отчетност во сите фази на реализација со цел да ги оправдаме довербата и очекувањата на граѓаните. Ова влада е посветена на решавање на проблемите на граѓаните. Како никоја влада до сега, обезбедуваме пари за сите општини и за решавање на сите проблеми на нашите граѓани. Продолжуваме со политика. Се ковал ли политички план за враќање на Груевски? Прашањето повторно се актуализира по објавените детали од наводната средба кај Пендаровски лани, што ги објави неделникот Фокус. Од вреди ја обвинуваат ДУИ дека стои зад организацијата на планот, но тие пак во целост демантираат. Михајло Видимлиски ги има деталите. 4 дена поред од како неделникот Фокус објави текст за наводната средба кај поранешниот председател Пендаровски лани, на која се договарало враќање на Груевски. Коалицијата Влен ги прозива ДУИ и Ахмети и бара одговори. Преку соопштениот Влен тврда дека планот кој за нив е нож во грб на албанците бил оркестриран токму од високопозиционирани луѓе во ДУИ. За враќање на Груевски амнестија беа искористени тајните средби, притисокот врз институциите и вмешаноста на високи функционери. Но овој срамен план пропадна. И сега албанците бараат одговори. Од Скопје му велиме на Ахмети, немој да се криеш во Швајцарија, туку врати се и дај отчет. Зошто сета оваа љубов кон Груевски? Што имаш ти со тоа? Какви пазарења направивте и што се обидувате да скриете од албанците? Прашуваат од Влен. Темата за наводна средба што се одржала во март 2023-та во Вила Водно, за која и предходно се шпекулираше во јавноста, се актуализира откако Фокус објави детали, според кои целата операција била пробиена од вработен во кабинетот, близок до Блерин Беджети, кој според информациите на неделникот, незабележен од никого успеал да го сними со станокот на кој присуствувал целиот државен врв, челниците на ДУИ дел од највлијателните амбасадори. Административен службеник влегол во кабината каде што се вршел превод за потребите на еден од учесниците на таа средба и успеал без никој да го забележи да го остави телефонот вклучен на снимање и после исто така без никој да го примети да го земе телефонот. Врз основа на таа аудио снимка која трае некаде 40 на минути направен е одреден извештај или да го речеме транскрипт. За тој транскрипт едно време во неговите Facebook статуси говореше и Груевски во контекст дека тој бил наводниот крунски доказ за тој да биде обвинет од сегашното раководство на ВМРО-ДПМН дека имал таен договор со власта за амнестија. Транскриптот од средбата, како што пишува Фокус, завршил кај Блерин Беджети, кој тогаш беше дел од огнената група која се отцепи од ДУИ, а од кај него извештајот дошол до ВМРО, ДПМН. Беджети, исто како и ДУИ предходно, во целост ги демантира наводите. Во телефонски разговор за Канал 5 вели дека ќе бара извинувања од Фокус, а ако не го добие ќе поднесе тужба. За оваа наводна средба, во јавноста уште тогаш се говореше во контекст на уставните измени и обидо да се наштети на тогашната опозиција. Но никој официјално не ја потврди. Единствено председателот Пендаровски во интервју кажа дека од некои актери на политичката сцена неформално бил консултиран за помилување на Груевски, но рече дека тоа експресно го отфрлил како можност.
Имаме голема и неефикасна јавна администрација и мора тоа да се промени. Ова го најави министерот за администрација Минчев, кој најави дека во јануари пред пратениците ќе бидат повеќе стратешки закони со кои што треба да се унапреди работата на јавната администрација. Имаме преголема, пребавна јавна администрација. Ние во рамки нови законски решенија на кои што работи работната група во Министерството за јавна администрација, ќе понудиме неколку решенија како пилот проекти кои што ќе се однесуваат на делумно скратување на јавната администрација. До крајот на неделава ќе се прецизираат условите и критериумите по кои компаниите ќе можат да аплицираат за парите од унгарскиот заем. Познавачите велат дека мора критериумите за што ќе се трошат парите да бидат строго дефинирани, за да се избегнат евентуални злоупотреби. Сандра Спасовска. И по три дена откако премиерот Христијан Мицковски најави дека со поголем дел од банките се постигнал договор околу каматата за кредитниот ризик за средствата од унгарскиот заем наменет за бизнисот, од Македонската банкарска асоциација и натаму нема официјален став за договореното. За сега единствено информациите за јавноста ги споделуваат од владата. Оттаму велат дека очекуваат до крајот на неделава да се прецизираат критериумите под кои ќе се делат унгарските пари и веќе од идната недела компаниите да може да аплицираат за кредитите преку банките кои ќе ја прифатат каматата од 1,95%. Од она што е до сега познато е дека парите ќе бидат достапни за сите компании независно дали се од мал, среден или голем обем, но и дека ќе мора да има 20% собствено учество. До крајот на оваа недела ќе се финализираат целокупните процедури и веднаш по завршување на истите јавноста ќе биде информирана. За дел од експертите има многу нејасноти околу тоа кои компании ќе може да добијат дел од овој кредит, но и за која намена. Економскиот аналитичар Бранимир Јовановиќ за Канал 5 вели, мора да има строго дефинирани критериуми, бидејќи постојат големи ризици овие средства да завршат кај фирми блиски до власта или профитабилни компании, чија ниска каматна стапка ќе падне на грбот на граѓаните. Мора да се предвидат строги намени, но многу строго да се дефинира, тесно да се дефинира за што ќе може да се користат парите. Не смеат парите да се користат за непродуктивни цели, како купување коли и градење згради кои што не се погони, производствени погони. Треба да се предвиди според мене парите да може да се користат не ли она што е зелени инвестиции, се тоа стои, но и производни процеси, нови технологии, нови машини и такви работи. Значи продуктивни инвестиции, а не само било какви инвестиции. Премиерот Мицковски во неделата, по неколкуте состаноци со банките, соопшти дека најголем дел од нив прифатиле да бидат дел од проектот, но кои се тие и натаму е нејасно. Компаниите, како што кажа Мицковски, ќе може да добијат максимум 10 милиони евра, а рокот за враќање на заемот да биде 15 години со 3 години грејс период. Основната камата од 3,25% на Унгарија ќе и се враќа со пари од буџетот во истиот временски интервал. Еден месец откако заврши есенската, Министерството за економија ја спакува и новогодишната кошничка. Овој пат се очекува листата на производите со ограничена профитна маржа да биде подолга, односно на неа да се најдат над 500 прехранбени производи. На почетокот на декември ќе се знае кои производи ќе влезат во така наречената новогодишна потрошувачка кошничка, што ја подготвува Министерството за економија, најавува заменик министерот Маријан Ристески. Вели дека списокот ќе биде надополнет со нови сезонски производи, при што граѓаните треба да очекуваат повеќе стотини производи со пониски цени. Ристески не сакаше да ги открие сите детали, но најави дека станува збор за поразличен пристап во однос на намалувањето на цените во споредба со есенската кошничка, но без да прецизира каков. Не можам да откријам се, меѓутоа можам да ви кажам дека ова кошничка ќе биде малку поразлична од предходните, така да тоа ќе биде наопшто задоволство не само на бизнес секторот, туку пред се на граѓаните, бидејќи тие не се во фокус. Кога ќе стартува оваа кошничка? Па забрзо ќе биде најавена од месец декември. Во период се надевам дека од еден месец. Дали за истите производи ќе се однесува? Па ќе бидат поразлични и производите, бидејќи сепак новогодишната трапеза и празниците околу нова година, пред и после нова година, барат и поразлични производи. Се она што е традиционално на трапезата за нова година и за празниците, ќе биде офатено со ова новогодишна кошничка.
Есенската кушничка, која опфаќаше стотина производи, беше со ограничувачка маржа од 10%. Но дел од економските аналитичари, а и граѓаните, оценуваа дека не ги дала очекуваните ефекти. Ристески вели дека биле направени детални анализи во кои се разгледувале пропустите од есенската кошничка, но сепак смета дека била позитивна. Имаше доста негодување, имаше доста економски експерти. Едни кажува оке, други дека не е во ред новогодишната кошничка. Меѓутоа кажав дека со анализи од предходните кошнички, учени од тие искуства, мислам дека оваа кошничка ќе биде многу поразлична, ќе ги изненадиме и многуте гласноговорници, така наречени економски експерти, кои не годува за предходните кошнички, а јас со сигурност можам да ви кажам дека имаше ефект. Во подготовка на новогодишната кошничка, Ристески вели дека биле вклучени стопанските комори, синдикатите и Асоциацијата за заштита на потрошувачите, а деталите се очекува да бидат соопштени на пресконференција следната недела. Не секојдневно убав настан на клиниката за гинекологија. 61-годишна жена за прв пат стана мајка. Бебето било зачнато инвитро, а и мајката и бебето се во добра состојба. Деталите ги има Мирјана Мирчевска-Јовановиќ. 61-годишна Скопјанка е највозрасната родилка во Македонија. Таа на свет донесе здраво машко дете. Тешко 2 килограми и 350 грама. И долго 48 сантиметри. Питар е момчето што брачниот пар го чекале повеќе од 3 децении. Мајката имала 10 неуспешни инвитра и неколку хирушки интервенции. Бебето е добиено со инвитро третман во нашата земја во приватна клиника. Кога започнале проблемите за забременувањето, брачниот пар решил сега 61-годишната мајка во приватна болница да остави јајце клетка каде била замрзната. Жената се породила на клиниката за гинекологија и акушерство. Супругот има 65 години. Она има 37 години во брака, веќе од 32 години, предпоставувам, немавме точен податок, меѓу предпоставувам дека некаде на 30 години се истите криопрезервирани. Низиниот супруг е 65 годишен, само што отишол во пензија и кажа нема да има проблем кој да го чува детето. Меѓутоа, кај мажите веќе нема потреба од криопрезервација, се гледа спермограмот, квалитетот на спермата и може додека има квалитетен спермограм, истиот да учествува во инвитрофертилизација. Мајката и бебето се во добра здравствена состојба и денеска се пуштани дома. Директорката на клиниката потврди дека по 3 години застој на клиниката за гинекологија и акушерство почнува инвитро оплодувањето. Од минатиот месец започнато е повторно со инвитро фертилизацијата и пациентките апсолутно може да добијат соодветен инвитро третмани во нашата институција. Податоците покажуваат дека во Србија 62-годишна жена била првородка, а во светот највозрасна првородка е 66-годишна жена од Барселона, која родила близнаци. Фондот за здравствено осигурување ќе направи се за да им се излезе пресрет на матичните лекари кои бараат 100 денари капитациски бот со цел да се спречи одливот на кадар од примарното здравство. Ова беше кажано по состанокот на Сдруженијето на приватни лекари и раководството на ФЗО. Маја Стајановска. Капитациски ботот 100 денари, со цел да се спречи одливот од примарното во јавното здравство, бараат матичните лекари. Ова во нивно име на состанок со раководството на Фондот за здравствено осигурување, го соопшти председателката на Сдруженијето на приватни лекари Лилија Чолакова-Дервишова. Подржаниот состанок директорот на Фондот Сашо Клековски нагласи дека ќе направат се што е во нивна можност по ова барање, но прецизна информација за тоа колку ќе биде покачен бодот ќе се знае до средината на декември, откако ќе биде познат буџетот на Фондот. Елабориравме кои се фиксни, кои се трошоци зголемени во однос на инфлација и се што се случува, колку пати се покачувало во јавно здравство, колку кај нас, така да сега барањето беше 100 денари бот да биде, значи од јануари е нашето барање. Се надеваме да оваа влада ќе испадне нели во пресрет на сето ова, бараме сигурност да може и ние на нашите вработени да им дадеме квалитетни плати, да може да исплаќаме К15, да ги задржиме и да нема прелевање на кадарот од кај нас во јавно здравство. Ќе направиме се што е во нашите можности да излеземе во прес. Меѓутоа, мораме да го видиме и ефектот на укинување на дестимулативните мерки, бидејќи таму фондот би бил некои 300 милиони денари годишно,
така да треба да погледнеме што значи тоа. Со постоечкиот договор, Фондот за здравствена ординација во која нема вработена медицинска сестра повеќе од 60 дена, престанува да ја исплаќа капитација. Кликовски информираше дека ова ќе се промени со воведување на правилник, со кој овој рок сега се зголемува на 2 години. Со оваа одлука Чолакова Дервишова објаснува дека се намалува ризикот од тоа руралните средини, каде има дефицит од медицински сестри да останат без матични лекари, што било случај во 48 установени земјава. Големени се бодовите за руралните доктори. Значи, за 22.000 нето се зголемени фиксните примања на руралните доктори, за да се обзнани дека имат зголемени тоа што си можеби заради патувањето нивно до местото на ординација. Од фондот соопштија дека работни групи се ангажирани околу укинување на дел од дестимулативните мерки и казните на матичните лекари, без хартиено работење на ординациите, дигитализација и намалување на администрацијата. Елизабета Галевска како домакин го очекува во продолжение во уште едно издание на Самовистина. Пријатна вечер.